Првите латински патристи се Тертулијан, живеел од 160-та година до 220-та година, Лактанци, Хиероним, Амбрози. Прочуената изјава на Тертулијан гласи: „Верувам затоа што е апсурдно.“ Во неа се кажува дека со паѓање на човекот, неговиот разум станал средство за влијание на ѓаволот. Затоа е вистинско само она што е далеку од разумот. Августин, роден 354-та година, живеел до 430-та година. Живеел распуштено, имал вонбрачно дете и го прифатил манихеизмот, вечна борба на добро и зло. Пресвртот во животот на Августин се случил кога му се јавил глас кој му препорачал да го прочита Новиот Завет, да живее чесно и да стане близок до Исус Христос. Според Августин, да го одведе човекот до вистината не може филозофијата, таква можност има само во откровенијата изнесени во Библијата. Врската меѓу сомневањето и сознанието, според Августин, е следната: ако се сомневам, значи дека постојам. Ништо немој да тврдиш, туку само кажувај дека тебе тоа така ти изгледа. Според Августин, Бог сѐ создал од ништо со својата волја. Тој е пред светот. Како вечен дух, не им подлегнува на законитостите. Тој ги дава нив. Светот и човекот може да биде спасен само со Божјата волја. Не е најважен нашиот труд. Сѐ е предестинирано, однапред определено. Августин напишал повеќе од 100 книги, 500 проповеди, 200 писма. Најзначајно дело е За Божјата држава. Во делото За Божјата држава Августин ги претставува Божјите намери и местоположбата на човекот наспроти Бога.